Душата полна да ти е. Не трпезата и не бокалот вино, не мевот да го наполниш до прејадување, до болка, до блуење. Ами душата со убост да ја израдуваш, со кроткост кон секој еден, со збор топол и меден, со рака пружена кон сите, ама не за да турниш некого во амбис, ами од дното угоре да го искачиш и да не го пушташ по ниедна цена. Душата, ете таа да ти е полна, оти само од неа среќата ти зависи, оти сѐ низ уста што ќе влези и право во утробата ќе оди, вака или онака надвор ќе излези. Оти нема храна која е за навек и нема пиење кое вечно е, ама тоа што од себе ќе го извадиш како сомилост и милост, како помош и поддршка, тоа најадува однатре. И трае колку три животи нанапред. Тоа те води кога на крстопат си и светлина кога е сѐ црно. Толку црно што прст пред око не се гледа. Душата, таа е секој пат гладна за убост и да прими и да стори, да и дадеш и да даде, таа е како трпеза на која секое арно е топла погача и нема крај. Не се троши, не ќе се изеде и испие, не ќе се испогани и испразни. Има денови во кои душата ти пее и низ песна за човечноста раскажува. За да не се заборави, за да не ни избега од умот помислата, оти на светот сѐ ќе дојди, од светов сѐ ќе замини, освен поганлакот и љубоста на душата, која секој од нас го гнаси, која секој од нас го краси.